15-годишниот Марко Манасиев од Виница е момчето кое својот талент за поетско изразување, наместо на македонски, реши да го креира на англиски јазик. Пред 4 месеци својата бујна инспирација ја преточи во стихови, па стиховите во песни, и за краток временски период неговото творештво се сублимираше во прво печатено авторско дело. Со поддршката од неговата фамилија и од неговата класна Емилија Павлова, Марко викендов својот скриен свет, своите ставови, размислувања за средината во која живее, ги сподели со неговите врсници, но и со пошироката јавност. Уште како мал имам афинитети кон пишувањето и на англиски напишав поезија затоа што полесно ми е да се изразам и многу сакам англиски поезија. Релативно е мала збирката, се содржи од 21 песна. За осознавањето на светот и секојдневната борба со тоа што е во светот и како јас го сфаќам светот. Идејата беше на професорката Емилија Павлова, која ме поддржуваше до крајот на овој настан и на печатењето и на се. И професорот Орце Павлов, кој беше рецензент на мојата збирка. Поетската збирка е напишана на англиски јазик. За многумина тоа може да биде хендикеп, но Марко избрал токму на овој универзален јазик да ги сподели своите емотивни приказни, рече промоторот Орце Павлов. Не е лошо тоа да биде овековечено, ставено на хартија и да претставува сведоштво за еден миг, за еден моментум на креација на еден млад човек кој што преку поезијата се обидува, би рекол, да креира една емотивна катарза, да се соочи со сите аспекти на денешната егзистенција или неегзистенција, како сакате. Затоа што да се пишува поезија која во денешно време е тешка субкултура, ставена тотално на маргините на еден свет кој што е материјален и кој што во трката по капиталот и по материјалното се заборава на одредени духовни аспекти и размисли, беше исклучително добро да едно сведоштво на еден момент на созревањето на Марко биде овековечен, затоа што секое дело кога ќе биде ставено на хартија и кога ќе се испечати истото, тоа го продолжува да го живее својот живот, би рекол, во вечноста. Печатењето на првата англиска стихозбирка во архивата на општина Виница беше комплетно покриена од приватната компанија Мак Прогрес.